Ке добие ли ИСАР директор со матно минато? Прашаа на пресконференција од ВМРО ДПМН, откако на социјалните мрежи се појавија објави со наводна смена на раководната позиција во јавното предпријатие. Пробниот балон, кој беше пуштен вчера, за наводното поставување на Здравко Коцев за директор во јавното предпријатие ИСАР, зборува многу за состојбата во партијата. Очигледно новиот градоначалник не е задоволен од работата на претходниот директор, па затоа за кратко од превземањето на функцијата се споменуваат нови имиња. Меѓутоа, за жал, лицата кои се споменуваат за функциите не се непознати на јавноста. Оној на кој вчера му беа испратени и бројни честитки е лице кое е осудено за злоупотреба на функцијата. Истиот тој во два наврати беше неуспешен кандидат за градоначалник и е познат на јавноста по неговите матни сделки. Па се поставува прашањето, дали СДС го враќа осудениот поранешен директор на местото на злосторот? ИСАР има директор кој одговорно си ја врши работата, возврати градоначалникот Николов. Па, јас колку што знам, промената, институционалната промена се врши во кабинетот на градоначалникот. Социјалните мрежи се простор каде што секој може да се постира или да напише што сака. Ние имаме директор на јавното предпријатие ИСАР, кој што редовно, одговорно се извршува својата работа. Како што кажав, јас имам мои принципи на работа. Овој човек во последните месец дена работи по сите оние принципи и протоколи кои што јас ги барам од него, така да јас не гледам дека има потреба од било каква промена. На пресот на ВМРО реагираа и од СДСМ. Социјалдемократскиот сојуз нема да коментира Facebook статуси ниту спекулации. СДСМ располага со квалитетни професионални кадри докажени во својата област, а тоа се покажува преку професионално и одговорно работење на институциите. Зашто? Впрочем, во континуитет ја добиваме поддршката од граѓаните. ВМРО ДПМН уште живее во времето кога институциите беа водени од кадри кои ниту беа компетентни, ниту работеа во интерес на граѓаните. Стои во реакцијата.